Прво мислам дека оставката во вакви околности, имајќи во предвид со што се соочува Република Македонија, не беше потребна. Значи, оставката за изгубени локални избори не беше потребна, затоа што мислам дека, иако предпоставувам дека Заев калкулира дека и со оваа своја жртва, тој би ги поправил шансите на нашата држава визави позициите на Европската Унија и посебно Бугарија. Затоа што, да не заборавиме, не е првпат Заев на овој начин да реагира изневерен од она што меѓународната заедница пред се требаше да го испорача. Да не заборавиме и поветото... Мислите дека тоа е скрената порака? Па мислам дека Заев, затоа што реков во целата оваа кариера, тој е 8 години председател на СДСМ, пратеник од 2003-та, скоро 3 мандати градоначелник на Струмица, тогаш многу можеби него следеше јавноста, но беше квалификуван од повеќето неутрални наблюдувачи на состојбите во Република Македонија во тоа време како најдобриот градоначалник во нашата држава. Храброста што ја покажа како премиер исто така не е спорна. Како секој, ако ги бараме неговите мани, ќе најдеме и мани, но она што го направи во овие нецели 5 години како премиер, мислам дека го крева многу високо на пиедесталот и не треба никој да потсени дека кога се носи ваква политичка одлука, се обидува да воспостави нови стандарди околу преземањето на политичката одговорност, но мислам дека прави влог и во тоа што очекуваме дека треба да го испорача меѓународната заедница.